Pozdrav počitovani gledači na televiziji 3, emitujeme vesti. Na početok informaciji okolo aktivnostite na naša zemlja povrzani su preventivnite merki za zaštita od virusot koji se narekuva koronavirus. Da naglasim edeka po pojavata na ova bolest v Italija, kada što ima golem broj na naši sograđani, pečalbari, posebno vnimanje se posvetuva od strana na našite vlasti, odnosno ono što znači naši pečalbari v Italija. Ministar od za zdravstvo, Filip će među drugo to naglasi deka siti oni koji sakat da patuva za Italija, neka ge odložat patuvanjata, osim oni koji imat neophodni potrebi. Ova će biti informacijata na početak, a potom će proslediti ušte drugi informaciji. Među drugo to imame informacija vo vrska so namalovanje to na brojot na zaboljenje od grip, opštinite Dever i centar Župa. A isto tako da naglasim deka od utre 26. februari započnuva uvidot vo izbiračkiot spisok. Znači se raboti za aktivnosti povrzani so predvremenite parlamentarni izbori zakažani za 12. april. Нашава држава предзема мерки за спречување на корона грипот. Во тие рамки, Министерот за здравство Венко Филипче по најновите случаи на заболени и починати од коронавирусот во Италија изјави дека граѓаните треба да ги откажат патувањата за Италија доколку немаат итна потреба. Во насока на подготовките за заштита од коронавирусот, синоќа е одржан состанок и на Центарот за управување со кризи. Имајќи предвид дека во Италија на печелба има голем број на жители на Република Северна Македонија, нашата влада ги има преземено сите мерки за заштита од грип, изјави министерот Филипче. Во областа Венето во Италија живеат и голем број на жители од општините Дебар, Центар Жупа и Маврово Ростуше. Здруженијата на печелбарите информираат дека нема ниту еден заболен од коронавирусот од печелбарите. Истото го потврди и Македонското министерство за надворешни работи, кој информираше дека по контактите со нашата амбасада во Рим и конзулатите во Италија е потврден дека нема заболени од коронавирусот. Нашиот регион, како и во земјава, со внимание се следи состојбата со коронавирусот во Италија, но и регионот. Албанија и Косово информира дека и таму нема евидентирани случаи на заболени од коронавирусот. Во општините Дебар и Центар Жупа последните две недели има намалување на бројот на пациенти заболени од сезонски грип. Оваа информација за телевизија 3 ја соопшти раководителот на единицата за јавно здравје во Дебар, епидемиологот Ментор Мела. Според него, податоците на матичните лекари како и на општата болница во Дебар говорат дека видно е намален бројот на лицата кај кој е констатирано присуство на сезонски грип. Инако во изминатиот период од две недели имаше видно поголем број на заболени лица од сезонски грип, така во текот на јануари и првата половина на февруари беа регистрирани над 100 заболени од сезонски грип. Истиот извор наведува дека и покрај тоа што има заболени од сезонски грип, ниту еден од пациентите немал нарушување од потежок карактер на здравјето. Во пресрет на предвремените парламентарни избори кои ќе се одржат на 12 април оваа година, утре, среда, 26 февруари, започнува јавниот увид во избирачкиот список што завршува на 11 март на полноќ. Според информациите на Државниот завод за статистика, ги обработува податоците на избирачкиот список што до нив и до ДИК ги доставило Министерството за внатрешни работи. Со утрешниот ден започнува 10-дневниот рок и за собирање подписи за избирачите за предлагање кандидати за пратеник. Во Обштинската канцеларија на Државната изборна комисија во Дебар, како што не информираше раководителката Албионда Деде, се реализирани сите подготовки за увид во избирачкиот список. Деде додаде дека сите заинтересирани граѓани треба да знаат дека увидот завршува на 11 март. Според неа бројот на гласачки места во Обштина Дебар е 27. Треба да нагласиме дека според измените во Законот за избори, Обштината Дебар и Обштина Маврово Ростуше сега спаѓаат во петтата изборна единица, каде што фактички е и Обштина Центар Жупа. Председателот на Сдруженијето на пензионерите Дебар и Центар Жупа, Џавид Карпузи, почина и вчера беше погребан во муслиманските градски гробишта. Карпузи на оваа функција беше по втор пат, а беше член и на раководните структури на Сојузот на пензионерите на Република Северна Македонија.
По повод смртта на Карпузи, сочувство упати и раководството на Сојузот на пензионерите на Република Северна Македонија. Членовите на велосипедскиот клуб Дибра, кои во континуитет секој викенд организираат одредени патувања со велосипед, во неделата организираа едно патување до најблискиот град во Албанија, Пешкопеја. Првиот човек на овој клуб, Бледи Троци, ја раководеше екипата која со велосипеди отпатува преку граничниот премин Блато во Пешкопеја. При посетата на Пешкопеја, представниците на дебарскиот клуб имаа средба со љубители на велосипедизмот во Пешкопеја. Патувањето беше интересно, а Пешкопеја од Дебар е оддалечена 23 километри. Представниците на клубот најавија нови активности во текот на наредните денови. Почитувани гледачи, беа тоа информациите од нашиот регион, поврзани и со нашиот регион. Сега информации од меѓународната активност на нашава земја. На почеток информација од најновата средба на премиерот на нашава земја Спасовски и високиот американски функционер Палмер. Од резултатите, од реформите и нивното спроведување се очекува позитивна и скорешна одлука на Европската Унија за почеток на преговорите како логичен чекор и заради исполнувањето на сите критериуми и стандарди за членството во НАТО. Ова го истакнал специјалниот представник на Американскиот државен секретар на Соединетите Американски држави за Западен Балкан, Метју Палмер, денеска на средбата со премиерот Оливер Спасовски, на маргините на самитот за Западен Балкан на Европската банка за обнова и развој во Лондон, повторувајќи ја определбата на неговата земја за поддршка на реформите и нивното спроведување во Македонија. Како што соопшти владината прес-служба, на средбата уште еднаш беше потврдено пријателството и стратешкото партнерство меѓу Соединетите Американски држави и Македонија, а како посебно беше издвоено лидерството на земјата во регионалната соработка. Во таа насока се посочува премиерот Спасовски истакна дека Македонија останува посветена на исполнување на уврските од договор за пријателство, добрососедство и соработка со Бугарија и на договорот од Преспа со Грција, кои добија признание дека се остварени во духот на европските вредности и дека се светол пример за решавање на билатералните спорови во регионот, стои во соопштението. Очекуваме Македонија и Албанија да добијат датум за преговори, бидејќи впрочем тие две земји и го заслужија тоа, изјави денеска хрватскиот министер за надворешни и европски работи Гордан Грлич Радман. Пред почетокот на конференцијата во Солун посветена на европските перспективи на земјите од Западен Балкан. Грлич Радман, чија земја е актуелен председавач со Европската Унија, истакна дека во Унијата има позитивна клима за прием на Северна Македонија и Албанија, што според него би бил логичен ред на настаните. Тој потенцира дека оваа конференција е добар вовет за самитот на Европската Унија Западен Балкан, што треба да се одржи во Загреб во мај и ги одразува хрватските приоритети и заложби за интеграција на западно-балканските земји во Унијата. Оптимист сум дека Европската Унија ќе ги исполни своите ветувања и се надевам дека Македонија и Албанија ќе почнат преговори за членство во март, изјави денеска словенечкиот министер за надворешни работи Миро Церар. Пред почетокот на конференцијата во Солун посветена на европските перспективи на земјите од Западен Балкан. Убеден сум дека Македонија и Грција направија историски напредок со подпишувањето на преспанскиот договор. Македонија покажа политичка мудрост и храброст и подготвеност за реформи. Нема сумнеш дека на Македонија ќе и биде одобрен старт на преговорите, потенцира Церар. Тој оцени дека Албанија исто така постигнала напредок пред се во процесот на ветинг, па затоа се надева дека на двете земји ќе им биде одобрен почеток на преговорите за членство во март. Словенија силно ги поддржува Македонија и Албанија за почеток на процесот на преговори. Тоа е особено важно за граѓаните на двете земји, нагласи Церар. Ги проследивте вестите на телевизија 3. Догледање до нашите наредни информативни изданија на емисијата Вести. Пријатно.